Учесниците на протестот и синоќа беа едногласни во барањата да не се дозволи редефинирање на државата, да не се воведе албанскиот јазик за втор службен јазик, а државата Македонија да ја задржи унитарноста. Како што истакнаа повеќето од учесниците на протестот, тие целосно го подражуваат председателот на државата Ѓорѓе Иванов во неговите ставови за недоделување на мандат за состав на нова влада на СДСМ и албанските коалициони партнери. Македонија, македонскиот народ нема веќе можност да ја толерира агонијата во која земјата се држи. Само една искра може да запали голем оган. Штетите ќе бидат немирливи за сите. Зошто овде систематски се спроведува злото? Зошто само преку наша кожа се води спор чија е Македонија? Од каде е македонскиот јазик? Од сите такви пресметки само македонците страдаат. Браќа, по име, по јазик, по знаме, по исто парче небо се надеваме дека нашите зборови, нашите свирежи, нашите чекори ќе стигнат до вашите срце и разум и дека вие ќе се откажете од платформата во интерес на вашата, нашата и иднината на нашите деца. Протестот во Кучани заврши во паркот на Револуцијата пред споменикот на Никола Карев како символ на македонската борба и непокор. Синоќа протестен собир се одржа и во општина Зрновци, на кој учествуваа жители од трите населени места во општината. И зрновјани ја искажаа подготвеноста да се одбрани независноста и унитарноста на македонската држава, да не се дозволи нејзино редефинирање и воведување на албанскиот јазик за втор службен јазик.